Лажни се обвинувањата на Антонио Милошовски дека председателот на собранието Тала Џафери во јули минатата година тајно се сретнал со делегација од Чеченија во просториите на парламентот. Ова се вели во реакцијата на кабинетот на собранискиот председател Џафери, од каде вела дека средбата била со представници на Европскиот муслимански форум. Антонио Милошовски лаже, што и ветил Тала Џафери на делегацијата од Чеченија која била во посета на собранието е прашање кое нема одговор, затоа што председателот немал средба со делегација од Чеченија. На денот кој се наведува во информациите на порталите, 8 јули, председателот Џафери имаше средба со делегација од Европскиот муслимански форум, во време кога Европа и светот одржуваат конференции за борба против лажните вести и дезинформациите. Пратеник се впушта во лиферување на вест која апсолутно е неточна и има за цел да нанесе штета не само на председателот Џафери, туку и на собранието и на државата. Од ВМРО-ДПМНЕ и денеска повторија за наводни средби на Џафери со чеченска делегација. Тала Џафери со своето поведение е опасност за националната безбедност. Постојат сомнежи дека се среќавал со луѓе кои се потенцијален ризик за нашите стратешки партнери. Тала Џафери, но и власта на СДСМ и ДУИ се должни на македонската јавност да ја објаснат, под еден, зошто криеше дека при средбата со делегација имало безбедносно интересни лица и кога планираше да ја запознае јавноста со овој факт. По ВМРО-ДПМНЕ со истите обвинувања се јавија и од Алијанса за албанците. Тие кои имаат полна уста со реторика за интеграција и обвинувања кон другите за Русија се демаскираа на најскандалозен начин. Во пресрет на 20 годишнината од нивната партија, председателот на собранието Тала Џафери прими делегација со работници на Рамзан Кадиров. Обвинувањата упатени кон Џафери вчера дојдоа од Антонио Милошовски, кој на својот Facebook профил напиша дека председателот на собранието бил домаќин на делегација од Руската Чеченска република.